Добро вечер. Ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Почнуваме со насловите. Законите за коридорите во собранието на брза лента. Опозицијата со писма до Брисел. Гир загрижен. Our concern is the use of the EU flag here, which is inappropriate. Мицкоски бара оставка од Маричич. Јавно признава дека поддржува кршење на процедурите. Кривична за скопски средношколец, за Facebook закани кон професори. Црн список откриени во Тетовско училиште. Се помалку емпатија кај младите. Денешните генерации гледам дека немаат многу емпатија, особено со булингот. На првиот ден на македонската берза се достигна цена приближно како на европските берзи за струја. Достигнати се цени кои се приближни на цените во регионот и во Европа. Уставен ги отфрли иницијативите за утврдување на уставноста на така наречените бомби. Кокаинот на пристаништето во Солун пристигнал сокриен во три контейнери, натоварени со банани од Еквадор. Македонци вмешани во меѓународен криминал. Шверцувале кокаин заедно со грци и албанци. Откако предпладне во собранието даде виза за европското знаменце и за скратена постапка за носење на законите за коридорите, сепак се уште трае дебатата дали знаменцето е злоупотребено. Повеќе детали во живо вестите дознаваме од Андријана Лазова. Андријана, до каде е целата процедура? Ќе има ли епилог денеска или во овој момент? Борче, денеска може да има епилог само за усвојувањето на дневниот ред, откако попладнево беше изгласана потребата за скратена постапка за петте закони поврзани со изградба на автопатите од Бехтел и Енка, но се уште трае расправата во собранието, на која што за дневниот ред беа пријавени 28 пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМН. Според она што предмалку го дознав е дека има уште тројца пратеници да земат збор за оваа седница, па за некоја минута и да почне и гласањето за дневниот ред, пошто официјално петте закони, пакетот испратен од владата, по скратена постапка и со европско знаменце да биде префрлена на комисијата, расправата да биде префрлена на комисијата за европски прашања. Попладнево, како што кажав, главно говореа пратениците од ВМРО-ДПМН, но повторно со нивните аргументи зошто тие се против гласањето на овие закони по брза постапка во собранието и со европско знаменце, но исто така и тие би рекла го користат единствениот инструмент кој што им преостана за одолговлекување на седницата, односно барат прераспределба на точките на дневниот ред, со што еве седницата и повеќе време трае. За почеток да ги чуеме изјавите од ВМРО-ДПМН и единствениот пратеник од СДСМ кој што се јави за зборова попладне. Престанете да градите богатство на определена елита на несреќата на работникот во Македонија. Да не зборуваме за злоупотребата на европското знаменце со кое што се прекршува спогодбата за стабилизација и асоциација, која што представува правна рамка која што ги уредува односите помеѓу Република Македонија и Европската Унија. Вие ако бевте против овие закони, ќе бевте во сала и ќе гласавте против, ама излеговте надвор како за се што излегуват. Само ова се што правите е да се оправдате и да се надпреварувате со левица кој повеќе што ќе направи во врска со овие закони. Ништо друго. Вие зборувајте по дневниот ред тоа што е деловнички. Меѓутоа, обвинување за пратеници, мислам дека не е коректно. Да, пред оваа дебата беа и низата процедурални забелешки исто од опозицијските пратеници кои што говореа за злоупотреба на европското знаменце и зошто воопшто законите кои што се поднесени во собранието од владата имаат празна графа за усогласеност со европската регулатива. Но сепак овие закони беа изгласани, беше изгласана потребата за скратена постапка, односно да се пресели на брза лента во комисијата за европски прашања. Овие пет закони доби
добија по околу 60 гласови од пратениците од владачкото мнозинство, но гласаа двајца пратеници против од власта, а тоа се Маја Морачанин и Љупчо Балковски од Дом и од ВМРО Народна партија. Имаше и кратки образложенија на законите и министерот за транспорт и врски, кој што беше еден од ретките кои што стигнаа во собранието да ги бранат потребите од скратена постапка за овие закони. Во продолжение да чуеме што предходеше пред расправата за дневниот ред. Тие што го усвоиле договорот, владата, тие што го подпишале договорот, исто така прават злоупотреба на службената одговорност и за тоа треба и ќе одговараат. Дефинитивно не се врши усогласување на законската регулатива со европското законодавство. Целта на овој предлог на закон е да се овозможи ефикасна, фазна изградба и ставање во употреба на државните патишта, железнички пруги, магистрални гасоводи, како и други градби од јавен интерес кои се реализираат како стратешки инвестициони проекти или проекти од стратешко национално значење утврдени со закон. Со ова писмо ги известуваме дека владата на ДУИ и СДСМ го злоупотребува европското знаменце и процедурата во собранието, каде што господинот Џафери е директен соучесник, за да ги покрие со мнежите за висока корупција од тајниот договор. Андријана, ајде малку да појасниме, каква е процедурата? Кога законите би се нашле пред Комисијата за европски прашања? Борче, според информациите кои што јас ги добив, кога ќе биде усвоен дневниот ред, јас би рекла за неколку минути кога ќе завршат со говори сите опозициски пратеници кои што се пријавени за збор на оваа седница, председателот на Комисијата за европски прашања Арбар Адеми од ДУИ најверојатно веднаш ќе закаже комисиска седница за да почне и втората процедура за овие закони, петте закони поврзани со изградба на автопатите кои што се во скратена постапка и со европско знаменце. Оваа скратена постапка значи дека секој закон од овие пет ќе има по два дена за расправа. Доколку денеска почне процедурата за првиот закон, да речеме, за работни односи, до 12 часот на полног вечерва ќе се рачуна дека е за поминат еден ден и преостанува уште еден ден за дебата и така за секој нареден, но ако се направи пресметка за брзината на овие закони и со оглед на тоа што иако има и јадници амандмани поднесени од опозициските пратеници, сепак не може подолго да трае од околу една недела целата вкупна процедура за да заврши се вкупно собраниската процедура околу законските измени за, како што велат од владата, побрза изградба на автопатите и по ефтина. Сепак ќе видиме што ќе се случува и понатаму, ќе ја следиме оваа тема. Како што кажав, може би вечерва овој ден ќе биде подолг за пратениците и ќе почне може би и расправата за, на Комисијата за европски прашања, каде што ќе се расправа за скратената постапка за законските измени практично поднесени од владата. Андријана Лазова, за досегашниот собраниски тек на законите за изградбата на автопатите, ти благодарам. Остануваме на истата тема. Злоупотребата на европското знаменце на долг рок може да им наштети на евроинтеграциите на земјава, велат дел од експертите. И евроамбасадорот ГИР денес оцени дека европското знаменце за законите за проектот Бехтел и Енка е несоодветно. Јован Јорговски. Европското знаменце постои за полесно согласување на македонското со европското законодавство, а не за процедурални проблеми во парламентот. Евроамбасадорот Девид Гирго повтори неодамнешниот став на делегацијата на Европската унија во земјава. Појаснува дека се загрижени за користењето на механизмот кој според него во случајот со Бехтел и Енка не е поврзан со евроинтегративниот пат на Македонија. When you are aligning your legislation with the legislation of the EU standards, then you can use the EU flag because that allows for a fast track. What you can't do is use the EU flag when you have procedures which are not aligning EU legislation, or because you have procedural problems in Parliament. And our comment on this is merely on this issue as regards the laws related to the Bechtel Enka project. Our concern is the use of the EU flag here, which is inappropriate given that there is no alignment of EU legislation.
дека користењето на европското знаменце за закони кои немаат поврзаност со европското законодавство на долг рок може да влијае на македонските евроинтеграции, оценуваат и дел од експертите во земјава. Целокупниот проект на Бехтел-Јенкан одстапува од стандардите на Европската унија за делиберативна, значи промислена јавна дебата за за компетитивни и конкурентни процеси на јавни набавки, каде што има надавање и конкуренција, и од тука нема никаква смисла протуркувањето на законите кои што произлегуваат од неевропски договор со Бехтел-Јенкан да се аргумент за приближување на нашето законодавство кон Европската унија. И овој абсурд секако беше и со право нотиран од Европската унија. Вице-премиерот за евроинтеграција Бојан Маричич пак одлуката да се стави европско знаменце на законите за Бехтел-Јенкан ја оцени како основана и со политичка оправданост, односно деблокада на собранието и побрза изградба на автопатите. Користењето на европско знаменце на законите во минатото беше предмет на критики од Брисел, а се најде во последните два извештаи на Европската комисија. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски при денешната посета на Велес најави дека ќе испратат писма до Брисел околу користењето на европското знаменце за законите за коридорите и побара оставка од вице-премиерот Маричич. Мислам дека после таа изјава треба тој човек веднаш да си поднесе оставка и да замине, бидејќи не е достоен за таа позиција која што ја обавува во овој момент и парите кои што ги троши на граѓаните, односно даношните обврзници во Македонија. Како прво, тој таму е поставен за да ги почитува законите. И тоа е многу важно, и процедурите, а тој пак јавно признава дека поддржува кршење на процедурите. И треба да е свесен дека еден ден, а тој ден е се поблиску, ќе има и одговорност. Во време кога земјава успешно го спроведува скрининг процесот, да се бара оставка од вице-премиерот за европски прашања е уште една потврда дека Мицкоски е против ЕУ, реагира од СДСМ. Ова изјава на Мицкоски доаѓа само еден ден по јасните пораки од САД за силна поддршка на нашиот европски пат. Ако некој треба да се соочи со одговорност, тоа е Мицкоски, поради тоа што во заложништво на Левица е најголемиот кочничар на европската иднина на земјата, реагира од СДСМ. 16-годишен ученик бил приведен поради Facebook закани по живот на професори. Му се заканува кривична пријава. А откриен е и уште еден список со закани и во Тетовско училиште. Дејан Трајковски со повеќе детали. Ученик се соочува со кривична пријава. 16-годишен средношколец бил приведен во полиција по пријава на директорот на Скопското угостителско училиште Лазар Танев, откако преку социјалните мрежи се заканувал по животот на професори, откриваат од МВР за канал 5 телевизија. Од обвинителството кое се уште ја нема добиено кривичната пријава, велат дека се известени дека постапуваат координирано со надлежните институции со цел реакција и превенција од вакви настани. Известен е јавен обвинител и против лицето ќе биде поднесена кривична пријава до основното јавно обвинителство за сторено кривично дело за грозување на сигурноста. Велат од МВР за канал 5 кои откриваат дека во Тетовско основно училиште е пронајден нов список со закани имиња на ученици кој денеска бил оставен во училишниот тоалет од страна на 211 годишни деца. Според информациите разговарано е со родителите во присуство на педагог и психолог. По случувањата во Белград ваквите писма станаа актуелни, па изминативе два ден имаше слични настани. Ученичка од основното училиште Кочо Рацин направила заканувачка листа со имиња на соученици, а 12-годишен ученик пак од основното училиште Свети Кирил и Методи, додека се разговарало за масакрот во Србија на час, почнал да пишува имиња на ученици. По случаите се постапува, велат надлежните. Сепак, дали списоците се предмет на невкусна шега по белградскиот масакар или пак се случај за подлабока анализа останува непознато. Психолозите пак посочуваат дека едно е сигурно, дека кај помладите генерации недостасува емпатија. Емпатијата, тоа е сочувство, да ја сочувствувам и да влезам во кожата на другиот, да видам колку е тој тажен или радосен. Емпатијата се учи. Денешните генерации гледам дека немаат многу емпатија, особено со булингот. Емоционалната интелигенција, да ја разберам емоцијата кај другиот и другиот да ја разбере емоцијата кај мене, кај децата гледам дека е сведена на минимум. Значи, сето ова се учи. Ние не се раѓаме табула раза или пак научени, веќе способни. За тоа се веќе задолжени нашите родители и нашето општество.
Само два дена по белградскиот масакар, МВР регистрирало уште една закана од страна на средношколци, од кои три биле 17 годишни малолетнички. Тие на социјалните мрежи споделиле содржина со закана кон неколку лица од истото училиште, посочи од Министерството. Новиот председател на Судскиот совет ветува дека советот ќе биде транспарентен кон медиумите и дека во иднина ќе се овозможи видеоснимка од седниците. Ветувањето на Сашко Ѓоргиев доаѓа откако на вчерашната седница не беше дозволено снимањето. Поради одстранувањето на снимателите од седницата на советот, денеска реагираше и АВМО. Овој состав на Судскиот совет, а јас како председател на овој состав, како председател на Судскиот совет, ви гарантирам, а тоа времето ќе покаже за кратко време, дека ќе бидеме исклучително транспарентни, ќе бидеме со вас заедно да се бориме за вистината, за работата за која што работиме и за постигнатите и резултатите кои што ќе следуваат. Уставниот суд ги отфрли иницијативите за утврдување на уставноста на така наречените бомби. Судот денеска одлучи да не поведе постапка за иницијативите за оценување на уставноста на членот 110 од Законот за јавно обвинителство 2020, кој предвидува дека обвинението не може да биде засновано врз основа на незаконски прислушувани материјали, освен во предметите на поранешното СЈО, кои се поднесени до надлежните судови заклучно со 30 јуни 2017. Со ова одлука практично се затвора прашањето за уставноста и законитоста на употребата на незаконски прислушуваните разговори, популарно познати како бомби, кои се користени или пак ќе бидат користени во кривичните постапки како докази или како индиции, согласно Законот за јавно обвинителство. Полицијата сузбила меѓународна организирана криминална група и спречила шверц на 105 килограми кокаин во Грција, организиран од македонски државјани. Во Солун се запленети 105 килограми кокаин и лишени се од слобода 10 лица, од кои 7 лица државјани на Република Грција и 3 лица државјани на Република Албанија, додека во Република Северна Македонија се лишени од слобода 4 лица наши државјани. Кокаинот на пристаништето во Солун пристигнал сокриен во 3 контейнери натоварени со банани од Еквадор, кои биле нарачани и платени од страна на правно лице од Скопје. Собственик и управител на правното лице е АК од Скопје, кој во текот на 2022 година го регистрирал правното лице во договор со СГ од Гевгелија, со цел истото да се користи за увоз на овоше од Јужна Америка. Како да се реши проблемот со одлевање на кадрите? За една година над 450 медицински сестри заминале во странство или во приватни клиники. Стартуваше со работа Македонската берза на електрична енергија. Први тргуваа 20 компании, домашни и странски, а се постигна просечна цена од 115 евра за мегават час. Деталите од Катерина Капковск. Македонија доби своја берза за струја. 22 домашни, но и странски фирми склучиле договори со МЕМО за да бидат дел од берзата. И од утринава веќе тргуваат. Директорот на МЕМО, Симо Шутиновски, ги презентираше првите податоци. На првиот ден се продавала електрична енергија по просечна цена од 7125 денари, односно сума која е приближно иста со онаа во регионот и Европа. Ора што можам да го истакнам од овие резултати, како што можам да видам, истргувани се отприлика околу 500 мегават часови, во просек околу 20 на мегават часови во час, и постигнати се цени кои се приближно со... Постигнати се цени кои се приближни на цените во регионот и во Европа. За фирмите да учествуваат на бирзата ќе треба да платат за учество како и годишни членарини, но цената зависи од типот на пакет кој учесниците ќе го одберат. Шутиновски вели дека давачките за македонската бирза се најефтини во регионот. Објаснува дека цената по која ќе се продава струјата на бирзата ќе зависи од понудата и побарувачката во моментот. Го користиме системот на IPEX Spot, бирзата, европската бирза на електрична енергија, која е една од најголемите, да не речам најголемата бирза на енергија во Европа. За споредба на Купекс бирзата се тргува на истиот тој систем, на истата таа платформа на која денеска се тргуваше и во Македонија. Значи цената не се основа на
цени од регион или од некоја друга бирза, туку бирзата формира цена од побарувачката и понудата. Првиот ден од отпочнувањето со работа го одбележа целиот енергетски сектор, а стартот го поздрави и премиерот Ковачевски од Америка, кој преку писмо посака успешна работа. Инфлацијата во земјава е двојно повисока од европскиот просек и јасно е дека таа не е увезена, изјави денеска опозицијскиот лидер Мицкоски. Јасно е и од последниот извештај на Заводот за статистика дека тоа е повеќе од европскиот просек, би рекол повеќе од двојно од европскиот просек. Мислам дека е запрел веќе 13%. Мислам дека просекот во првите 4 месеца е 15%. За лебот и за храната е повеќе од 25% и тоа само по себе покажува дека инфлацијата не е увезена како што тоа не убедуваше владата, туку дека станува збор за епска неспособност на криминалната влада на Дуи, поддржана од помалиот коалиционен партнер СДСМ, на сметка на граѓаните. Расте бројот на медицинските сестри кои го напуштаат јавното здравство. Од нивното здружение бараат не инстант, туку законски решенија како да се задржи кадарот. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Над 450 медицински сестри за повеќе од една година заминале од јавното здравство. Околу 170 заминале на работа во странство, 200 во приватниот сектор, а 80 заминале во пензија, не се вработиле нови медицински сестри, соопшти од Сдруженијето на медицински сестри, техничари и акушерки. Причина за оваа состојба е ниската плата, немање комора на медицински сестри и нема напредок во оваа професија. Јавното здравство останува без кадар во дел на специализирани медицински сестри, а во делот на услуга на пациенти останува една сестра да ја извршува работата на три сестри. Имаме непочитување на колективниот договор по однос на соодносот на платите на сестрите наспрам лекарите и тој сооднос секогаш бил 1:2, меѓутоа со последните покачувања линеарни и секакви, значи по основ на коефициентите сестрите останаа 1:3 со личните доходи наспрам лекарите, а по однос и на додатоците кои што ги имаат на 1:5. Ние никогаш немаме и не сме имале проблем со личните доходи на лекарите, меѓутоа сакаме да се почитуваат соодносите на колективните договори. Бидејќи кога ќе се донесат одлуки, па макар и анекс договори по основ на колективните договори, истите во болниците се спроведуваат за лекарите, а за сестрите не. Не се потребни инстант решенија, туку законски решенија за оваа важна професија. Бешлиовска вели дека не може само Министерството за финансии да биде виновникот, туку целата влада, бидејќи мора со стратегија да има задржување на овој кадар и создавање на нов кадар. И бараат и враќање на паралелките за стоматолошки сестри. Сушност се вработува кадар кој што не е соодветен и кој што мора ние да го обучуваме за да може да функционира. Значи, сепак, необучениот кадар, особено стоматолошки сестри кои што ние учевме, значи во средно што треба, како треба да се учи, тоа е всушност асистенција. Стоматолошката сестра представува асистент на докторот. Од Сдруженијето вела дека со сегашниот министер Фатмир Меджите немале средба, она што било солидно сработено во делот на законските измени со неговиот предходник треба да продолжи. Тука крајот на вестите, во продолжение само вистина. Пријатна вечер.